Теза та устав низмени по бугарски диктат или изолација е лажна, затоа што оваа власт веќе не однесе во длабока изолација. Устав низмени нема да има, цврст став на лидерот на ВМРО-ДПМНЕ Христијан Мицковски од Прилеп, градот кој прв го дигна гласот против бугарскиот окупатор во Втората светска војна. Наместо слепа сервилност, Ковачевски да побара од светот, Бугарија да примени барем една од 10-те правосилни пресуди од Страсбур, што се во корист на македонците во Бугарија. Наместо да кодошат опозицијата и да се молат да ни прават притисоци кои се неприфатливи, треба да бараат од светот да добиеме подобри услови и фер шанса. Треба Ковачевски како премиер да побара од истата Европска Унија Бугарија да примени барем неколку од над десетината правосилни пресуди од судот за човекови права кои нотира кршење на правата на македонците во Бугарија. Не постои Македонија на ДУИ, СДСМ и ВМРО, десна или лева. Има само една Македонија за сите. Според лидерот на опозицијата на Македонија, во моментов и е потребен пакт за национално единство, за да се одбрани од сите напади и да го сочува идентитетот, но и да се исчисти од сите криминални структури, пред се предводени од ДУИ, партија на кого и е време да замине во опозиција. Според него, ДУИ е клучот за тоа што е корупција и неспособно судство. Избори, одговорност и правда мора да се случат за да и тргне на Македонија, порача Мицковски. Демократската унија за интеграција мора да оди во опозиција. Затоа ни е потребно национално единство, за да се декриминализира структурата која го обви нашето општество со висока корупција и црни пари. Денес, Демократската унија за интеграција заедно со помалиот коалиционен партнер СДСМ е главниот клуч за корупцијата и неспособноста во судството и обвинителството. Оваа партија за пари договара пресуди и нарачува обвиненија затоа што забегаа 2 години на власт однесувајќи се како деспоти. Во градот кој живе од тутуни земјоделие, Мицковски најави нов концепт во земјоделството, нови субвенции и обезбеден пласман. Досекашните искуства покажуваат дека Македонија веќе увезува земјоделски продукти кои од секогаш успевале на македонската почва. Земјоделецот Кадино село сведочи за лошата состојба. Кај се видело Македонија да увезува крставици, пиперки и домати? Сите не излажаа, тутунарите ги излажаа, земјоделците, лозарите, ги излажаа овоштарите, стожарите, стоката е продадена, стока појче никој не чува, нема цена, трудо не се исплаќа. Го лажа народом, а народот појче не се лажи и ја остава земја. Сите сака тие панели да наместа, ама панели и струја не се јада. Акцијата «Ова е Македонија за сите» и ВМРО-ДПМНЕ продолжува на терен и во останатите населени места до 17 јуни.